Здравно си, тоа сум јас Дмитри Мастер и во видео како шлеат под нас лот, ќе снимаме уште една интересна Minecraft мапа. Овој пат тоа е една мапа што уствари ја имам играено, но валите се чавате или тука негде ќе ставам тамнел од тоа видео. Значи ова е истата мапа, само втор дел. Тоа е втор дел од мапата, така да уствари не е истата мапа, но од истиот човек е правено, од, значи слични работи и исто. И исто се играе мапата, не знам како да кажам, али ме разбирате. Окей, ете, значи, ете, гледате, челендж втори дел. Добро, тук тоа е исто, аха, и викате ќе би много по-тешко. Добро, добро, ова тук ето стисниме, ето, таймер некој. Шо ева? Опа, аха, окей, лайтра. Иначе, имам пробано еднаш мапата. И можем да кажем дека е 10 пати по-тешко. Е, са, шо вик тука? Добро, за да го активираме таймерот, треба тук да застанеме, така да. Дали сте спремни да почнеме? И уж да кажам дека мапата ќе играм само во видео, ако не ја поминам ништо, одиме на следната мапа. Да, иначе има и трет дел од во, но тоа ќе го играеме понатаки. Така да, у во видео, ако не успеам да завршам мапата, не продолжуваме со ова мапа. Така да, ништо, тоа е тоа, одиме, оставите лайк и може да почнеме. Значи, да на почеткот, ајде, не, вот, ма сега ми заглича, добро, ва не е фер, не, ми заглича сега, ајде, ја врска, не, тука негде и ми глича, ето сега не ми глича, сега ја падна, значи, само шо почне видеото, ја уш одма се нервирам. Зошто не... Опа, добро. Кај треба да се оде? Тука, валјда. Е, ништо. Чакай. Не. Паднав. Само да видам дали има некој начин да се качам до таму. Очигледно нема. Ништо, ајде, одиме. Сега се не е толку лошо. Значи, ја првиот пат... Вот, тоа ти имам таму елайтра. Океј, знаеш, може и глича, може и од мене е фрлена. Затоа што кога симнав мапата, само проверив дали работе и после не играв так да можно и од мене да е. Ајде. Значи, гледате колку е по-тешко, затоа што има вакви као недер работи, т.е. као недер свете. И плюс по-темно е. А и нели направена е да би е по-тешко, значи и тие местата, посебно воа тук, сега ќе ви покажам. Е, таму гледате има, како се вика, не знам како се вика, но али жица или шо е да, и ако наставите таму автоматски ви враќа на старто, така да треба да пазиме. Ајде сега кај, значи тука, полека, и сега нагоре. Не пре... Охо, а тука нема блок, така? Ништо, морав да оскршам, значи јас се извинувам најногу, ама нема сигурно па од почеток. Значи, ева ова ќе го ставим тука и ќе се правиме дека ништо не се случи. Опа, оп, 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 ето тука веќе и немам стигнато. Кајте, оп, не, не, не. Е, сега веќе тоа нема да го рушам. Окей, гледате дека е тешка мапата. И па ми глича, но може има шанс да спомине. Значи, тука секојаш паѓам, немам врска, тука може и пешки да се оди, после паќе полетаме. Значи, тука, како се вика, што сакав се да кажам, заборајав. Значи, има шанси да спомине мапата, но стварно треба и однака малце да спотрудиме повеќе. Окей. И плюс, освен тоа, треба да вежбаме. Каде се ја ударив? Како се ја ударив? Ништо, и ва ќе го скршам. Кој шо сака нека вика... Ја не планирам да се мачам. Исто и воќе го скршиме.
ме врати на почетокот. Добро, тоа може и карма за тоа што ги рушев тие. Ако многу се изнервирам на крајот на видеото, нема да го снимам третиот дел. Опа, оп. Ајде, ајде, не е лошо. Ајде сега полетај. Некоја што прашувам зошто ги снимам вие видеа, зошто ги снимам вие мапи. Не би ви препорачал да играете мапата, иако ви, ви изгледа вака интересно, че сваните колку, нека, не е интересно ви кој играете. Посебно ако ви глича, кај мене. Гледате. Ништо. Нема да оправам видеот по-долго од 15 минути. Сега снимам 7 минути. А по-долго од 15 не го правам. Шо сака нека биде. Значи... Првиот дел беше онакав. Добро, интересен беше. Вие дел не. Значи... Не знам ни каде е крајот, ни колкава е мапата, ама... Не. Изгледа дека ова ќе биде последното видео од ваков тип на мапи. Па колку сака прегледанка има... Не едноставно ова е последно видео. Сега треба да снимам уште. Мислам може други видеа. Ако тие видеа не биде добри, то едноставно е заради вама, пошто ќе бидам изнервиран. Види. Добро. Па како? Како да го... О, не знам. Уште... Не знам, уште 5-10 минути ќе снимам. И готово. Третиот дел сигурно е 10 пати и по-тежок од вие дел, така да уопшто нечем ни да го симнам. Не па ли да снимам. О, ајде. Е, фала богу. Барам до тук стигнав. Да ти се плукнам у мапа. Не, но му да ме врати на почетокот. Уф, се што треба тук да се прави. Окей, нема кругови, нема никакви глупости. Окей. Кака е паднав? Зошто тука светло не стават? Ај малце да пробам да полетам. Ей, може от тука вака. Е, топ. Кај сега треба? Оп, оп, оп. А завршив мапата. Па не бил толку тешко. Иако неколку скршив, ама... Мислав дека има уште много. Окей, искрено не мислев дека ќе завршам, мислев дека онака немам ни трет дел да снимам, на крајот усвари ќе снимам трет дел, некојаш, не сега. Одлично, ајде да видиме сега што имам тука. Ау, добро, ајде за да се вратиме. Окей, thanks for playing, важи, линк ќе имате во дескрипцијата за да симните мапата, ако сакате да играете, може да симните, на почетокот кажав да не симнувате, ама ете, може да симните. Да беше по-долга, ја не ви кажал, али однака не е толку многу долга, така да за пола саат максимум може да се изврше. Ја извршив за по-рано, затоа што ние ги скршив, иначе ако баш однака стандарта играјте како што треба, може околу пола саати, тоа е тоа. Е, сега, друго да видиме дали нешто има. Па и нема, окей. И знаете, на крајот на видеото... не можам, чакай.
Еве сакав да ви кажам на крајот на минатото видео од оваа мапа. Значи, сакав само вака да полетам да видиме... Ова е мапата. Мислам, окей. Сакав да видиме како е направена мапата. Значи, онака... Може изгледава големо, ама која минима мапата... У ствари е големо, ама не е до толку големо. Како да ви објаснам? Ама, валјде ме разбирате. Така да... Сам да ви... Ушева? А, еве струјата. Добро. Значи, сигурно ова тука е поврзано, за да не врате таму. Окей, и да видиме... Валјде е во почетокот тука. Дали е во почетокот? А да, еве го почетокот. Сам да видиме тука доле, мислам добро, тука доле нормално има блокови некои шо ево. Да, и ваше мен ми е рушено. И, дечки, да, то било тоа за ова видео. Ете, очекујте да има и трет дел од два мапа, зро видов дека има трет дел. Ако не снимам, значи дека нема да има видео, логично. Но, нема да правам вака много често. Но тоа видео ќе испадне... Не знам сварно кога, али однака, нема да бие најавено, едноставно ќе испадне у серијалот на Minecraft мапи. Така да, не знам, оставите лайк, субскрајб, можете да ми предложите на која мапа у коментарите, ако сакате да ја испробам, да ја снимам. И тоа е тоа, се гледам во наредното видео, а до тогаш, поздрав!